Позицијата на Грција е решение за севкупна употреба, што значи промена на уставното име и негова употреба во внатрешноста на земјата, објаснува портпаролот на грчката влада Димитрис Дзанакопулос во интервју за Солунското радио. Тој особено внимание посветува на така наречениот иредентизам и вели дека грчката влада гарантира дека ќе постои решение само доколку постои јасна заложба кај македонската влада дека ќе ги остави зад себе сите иредентистички и ултранационалистички ставови. Нашата позиција е едно име, ерга омнес, што ќе се користи за сите, а нашите соседи ќе го користат во внатрешноста, односно ќе постои промена на уставното име за да можеме да се најдеме во полето за решение. По вчерашната средба Димитров Коцијас, денеска лидерот на грчката опозицијска партија Нова демократија Кириакос Мицотакис, изрази загриженост дека владата наместо да се среми кон национален консензус, води тајна дипломатија без да ги извести партиите. Во сите негови обраќања за време на дводневната турнеја во градовите од Северна Грција, Мицотакис ја споменуваше позицијата од 2008 од НАТО самитот во Букурешт како национална линија. Кога разговараме за Букурешт, многу пати имам кажано и сакам да ви повторам, да запомните три работи. Не е само името. Името е едно од трите работи. Второ, употребата на името. Она што го нарекуваме ерга омнес, односно употребата да биде за сите, а не да се однесува само на нашите билатерални односи, туку да се однесува на односите на таа држава со сите други држави и меѓународни организации. И трето, секако нешто што многу не засега, а тоа е прашањето за иредантизмот и неприфатливите барања пренесени на географските карти, со споменици, имиња и обиди за злоупотреба на нашата историја и историското наследство на Македонија. Следната рунда од преговорите продолжуваат во среда во Њујорк. По вчерашната средба на Димитров и Коцијас, двајцата испратија сопштение во кое изразуваат очекување Нимиц да представи иницијална рамка со која суштински ќе се напредне во надминувањето на разликите околу името. Се согласили да имаат подиректна улога во разговорите, како и да подготват терен за средба на високо политичко ниво.